Благодарам. Првото прашање ќе ми се однесува во однос на тоа да госпоѓа Мјаки буквално сите четири услови кои што се дадени за исполнување за се член на комисијата, би сакал да видам доказ дека ги исполнува, бидејќи од тоа што го имаме увид во апликацијата, госпоѓа Мјаки нема доставено уверение за државјанство и нема потребно работно искуство, односно нема минимум 7 години работно искуство во областа на човековите права, од кои 5 во областа на еднаквост и дискриминација, и воедно со поставување на прво прашање би сакал и од службите да ни ги достават да ги погледнеме документите на госпоѓа Мјаки, за да знаеме дали се доставени документите со кои што се исполнуваат условите. Второто прашање ќе биде, впрочем, подпрашање на претходното прашање поставено од госпоѓа Уранија, а се однесува на тоа како потврда за сите овде присутни дека, впрочем, освен така речен обук и учество на семинари, конкретно работно искуство кое што се однесува на заштита од дискриминација, како што разбрав, немате. Благодарам.